Bojan ti blagodaram što je prihvati pokanata da vidiš delo to naš informativno izdanje. Filmski reprezentativec, internacionalec, ima li recept za uspeh? Recept za uspeh, svekako дека има, тоа е напорна работа, верба во себе и константност. Како се одлучи за, да речеме, оваа професија? Од каде почнуваат твоите почетоци? Нешто повеќе да не кажеш. Моите почетоци се прво бев во Брегалница, па се префалив во Малаекс до мојата 15-16 година, каде што ми беа тренери Владко и Игор. Подоцно се префрли во спортската академија прва година, каде што исто така се префрли во Брегалница. Се до мојата втора година, каде што дебитирав за првата екипа на Брегалница со 16 години. И потоа се пресели во Скопје. Таму исто бев 2-3 години. После се префрли во Будимпешта. Сега сум моментално во Шкотска. И како се чувствувате да се биде македонски репрезентативец, интернационалец кој стигнал до Шкотска? Што се разликува од почетоците и сега? Секогаш ќе кажам гордо се да се игра за македонскиот дрес. Мислам дека за секој млад фудбалер е цел да биде репрезентативец и да представува својата држава. Секој дека моите цели од почетокот беа тие што е сега полека се исполнуваат. Ми беше сон да играм за својата држава, тој сон се исполни. Имам уште многу соништа во фудбалот што сакам да ги постигнам. Мислам дека сум на добар пат да го остварам тоа. Кога сме кај твоите почетоци, неодам на посетата во Штипје, искористи за средба со меѓу твоите први тренери Христовски. Како течеше таа средба или што е тоа што ти ќе го паметиш од него од твоите почетоци како совет? И што е тоа што сега ти го даде како совет? Секогаш Христовски ми е давал добри совети и кога сум бил и помала, и еве сега кога се сретнавме, едноставно го изненадив. Се договорив со бившиот тренер што ми беше во Малаекс да го посетиме и дури и он се изненади, бидејќи подолг временски период не се бевме сретнале. Му поклонив дрес, разменивме некои совети фудбалски. И се надам дека ќе им бидат од помош во понатамошната кариера. Ништо да ни откриеш од тие совети? Ќе си го задржам за себе. Рецептот да остане таен. Да. Рече Брегалница, работнички, Македонија, Ѓорче Петров, како што знаеме, сега Шкотска. Што е оно што се разликува од странските клубови и македонските? Какво искуство може да се стекне во странски клуб што не може во македонските? Можеме да кажеме дека Шкотска е во 10-те најдобри лиги во светот. Тоа самото по себе кажува. Се вложува повеќе во фудбалот, професионалноста е на многу повисоко ниво, терените, инфраструктурата е на многу повисоко ниво, медиумски е на многу повисоко ниво. Во секој аспект е на повисоко ниво што ми е чест што сум стигнал до таму и што можам да го осетам тоа. За разлика во Македонија, фудбалот е се уште оди во таа насока и оди секогаш на подобро, но мислам дека во текот на следните години дека и зашто да не е македонскиот фудбал да не биде на едно повисоко ниво. Што се разликува во однос на тренинзите? Колку се таму комплексни, колку се кај нас? Па нормално се тренира многу поинтензивно, многу талентот, квалитетот на тренингот е многу повисоко ниво. Многу аспекти од фудбалската страна се на многу повисоко ниво. Добро, во тој контекст ти ова 2023 година всушност ја заврши со 2 гола. Во минатата сезона имаш 18, во оваа веќе 14. Пошто ти ќе паметиш 15? Пошто ти ќе паметиш 2023-та? Кога ќе земе предвид овие успеси? 2023-та потпишав за Абердин. Една од најдобрите мои одлуки во живото што преминав во шкотски Абердин. Имав добри моменти, многу имав и полоши моменти. Се повредив на крајот. Имав одлична сезона и на крајот од годината се повредив. Бев надвор од трените три месеци, што имав многу среќа
што можев и да бидам полог период година време на одвор терените. Тоа беше еден тежок период, летото посебно за мене, но секогаш викам психички, доколку си стабилен, што тоа ми е на мене позитивна страна, дека ќе се избори за себе во животот. Еве сега играм во одлична форма, што не сум сум веровал, но некој да ми кажал пред повредата дека ќе играм уште подобро од претходно. Секако дека не ми го поверувал на тоа. Да, повредата не ја споменав во позитивните работи, ама тоа беше моето прашање, колку всушност таква една повреда може да влијае врз еден спортист психички и колкава е таму демотивацијата? Затоа викам, фудбалот не е само да се трча и да се трча и да се игра, сега мислам дека голем дел е психичкиот момент на некој фудбалер во многу битни моменти и клучни. Јас во тај аспект, како што кажав, психички бев многу стабилен, имав огромна поддршка од клубот. Исто така да напоменам дека многу е битно во кој клуб и каде ќе се повредиш, со какви услови. Мене ме третира навистина добро, уште од првиот ден до последниот. Зборам за професионален, со план, со се. Кога си дојдов овде, имав вежби во Тератана, уште во првиот ден. За јас, кога се врати во Абердин, јас бев, еве да кажам, поспремен од играчите што не беа повредени. И што психички го издржав в тој момент со помош нормално на мојата фамилија, на менеджерите и на сите околу мен. Значи нема да значи дека во повреда ќе се изгуби формата? Па еве, во мојата ситуација тоа се докажа дека не. Доколку, како што кажа, веруваш во себе и не те дефокусира тоа, не те дефокусира повредата. Зависи секогаш, тоа е до карактерот каков карактер имаш, како ќе ја поднесеш и колку си јак психички. 2024-та со гол и асистенција, судејки по тоа што можеме да очекуваме од тебе во 2024-та година и што ти очекуваш на личен план, т.е. на професионален фудбалски, но што ти лично очекуваш, ако ги земаме предвид овие успеси на почетокот на година? Нормално, секогаш е одлично кога ќе се почне годината така со победа, со гол и со асистенција. Истата цел од претходната, да на секоја утакмица да се докажуваме, а секогаш велам дека последната утакмица се памти. Никогаш не оставам да биде што сум направил лани или претходната сезона. Секогаш ми е цел и амбиција за секоја утакмица, секој тренинг да бидам подобар. И се надам дека ова година исто ќе ми служи здравје, што треба да биде најбитно во мојот спорт, што го правам, да бидам здрав, а мислам дека се останато доколку веруваш во себе и доколку си работиш често, мислам дека ќе бидеш успешен во било кој аспект. Договорот со Абердин е до 2026, но медиумите и социјалните мрежи веќе шпекулираат. Можеме ли да очекуваме и твој трансфер до крајот на јануари? Јас имам уште 2,5 години договор во Абердин, што се чувствувам одлично, ме третираат одлично во градот. Да бидам искрен, не очекував дека во шкотска фудбалот е толку во позитивна смисла настроен. Одлично се чувствувам, не сум размислувам моментално, сега сум на одмор на таа тема. Нормално, доколку играш добро, ќе те поврзуваат со многу клубови и ми е многу драго што ме поврзуваат со големи клубови. Што кажав, сега сум на одмор, не сум зборал со менеджерот, не размислувам на таа тема моментално. Рече, те поврзуваат со многу големи клубови, Селтик некако се издвојува, има ли шанси според тебе? Не можам да зборам на таа тема. Како што кажав, сега сум на одмор, не сум размислувал, не сум зборал со никој, не така да не можам ништо да кажам на таа тема. Останува да видиме. Да, останува да видиме. Ти благодарам за разговорот и што од твоето време за телевизија. Благодарам и на вас, мило ми беше. Поздрав до сите гледачи на телевизија и се гледаме во подобри времења.